Никој официјално не открива што содржи предлогот што премирот Зоран Заев вчера на средбата во Софија му го доставил на бугарскиот технички премиер Стефан Јанев, а неофицијалните информации кои се појавија во делот бугарските медиуми, владата во Скопје ги отфрли како неточни. Бугарскиот вестник 24 часа во текст под наслов «Компромисот на Заев», говориме на ист јазик, но меѓународно признат како два различни, објави дел од петте формулации кои што наводно се содржани во документот, а истите потоа би биле преточени во декларација подпишана од двете страни. Според Софискиот вестник, една од петте формулации е за спорот околу јазикот, па така според вестникот, Заев како можно решение нуди дека бугарите и македонците говорат истовремено на ист јазик, но и на различни кои се светски признати одделно. Дел од понудините формулации според 24 часа е дека македонскиот и бугарскиот народ се братски. Вестникот Труд пак пишува дека македонскиот премиер во Софија пристигнал со предлог за нова патна карта, објави за наводно условено ветување на македонскиот премиер. На неговата средба со техничкиот премиер Стефан Јанев Заев ветил дека ако на средбата во Брисел на 22 јуни го поддржиме почетокот на преговорите со РСМ, потоа тие ќе ги направат необходните компромиси за спорните историски теми, се вели во текстот на Бугарски Труд. Но од владата вела дека овие информации се неточни и дека за време на вчерашните средби обезбедено е унапредување на довербата и диалогот меѓу двете земји. Овој позитивен исчекор ни овозможи да разговараме за можностите за решенија за што добра основа е португалскиот предлог. Решенијата мора да водат грижа за двете страни, односно да ги адресираат прашањата кои се важни и за Македонија и за Бугарија. Такви решенија се можни, за да се дојде до нив необходен е диалог, а сега еве и диалогот е повторно на маса. Од тука не се точни спекулациите за наводни формулации за решенија кои се споделуваат низ дел од медиумите. Се вели во одговорот од владата. Од ВМРО ДПМН со реакција бараат Заев да обелодени што точно понудил како решение. Велат ако се точни информациите на бугарските медиуми, тоа значи дека премиерот преговара не само за португалскиот предлог, туку намаса се и јазикот и идентитетот. Ова значи дека Заев ги потврдува бугарските тези дека се до кодификацијата на македонскиот јазик во 1945-та, македонскиот јазик бил форма или диалект на бугарскиот јазик, што е апсолутно неточно. Ваквото тврдење е негирање на историскиот континуитет на македонскиот јазик. Четврто, Заев на овој начин покажува дека во преговорите врши национално предавство токму под теркот на договорот од Преспа. Инаку и Заев и Јанев по нивната средба изјавија дека бил предаден документ од страна на македонската делегација, но не открија детали за неговата содржина.